Си беше еднаш една жена и си имаше две керки. Едната беше нејзина, родена керка, а другата и беше паштерка, керка на мажот. Својата керка многу си ја сакаше, а паштерката ич не ја милуваше. Само ја караше и даваше да работи како да е слугинка. Но колку повеќе ја тераше да работи, толку повеќе паштерката раснеше во здрава, силна и убава девојка. А пак незината родена керка, која не мораше ништо да работи и по цел ден одмараше, целата беше сува, слаба, бледа и неубава да ја гледаш. Макејата мислеше и коваше злобни планови. Сакаше да се ослободи од паштерката, па не знаеше што да смисли и какво зло да ја направи, за да остане само нејзината керка. Една вечер и падна на памет, кога мажот и беше на пат, да ја пушти да донесе вода од чешмата што беше далеку во шумата. До чешмата имаше едно ветерничаво дрво под кое, како што се прикажуваше, се собираат ветришта, а наминуваат и самовилите и разни други надприродни суштества. Па се понадева дека ќе ја грабнат паштерката и ќе ја однесат и веќе никогаш нема да се врати. И така, длабоко во ноќта, тргна кутрото девојче. Кога дојде до дрвото, виде дека под него седат 11 мажи и една стара жена наредени во круг. Мажите беа и стари, и млади, и ниски, и високи, и лични, и помалку лични. А едниот од нив беше најнизок од сите. Старата жена беше смуртена и непријатна, и таа всушност беше баба Марта, а мажите пак беа другите 11 месеци. Најнискиот маж беше впрочем најкраткиот месец во годината, Сечко, или како што денес го знаеме, февруари. Кога ги здогледа, девојчето малку се исплаши, но потоа се созема и ги поздрави. Здраво, живочичковци! Добра вечер, тетко! Како сте? Што правите? Добра вечер, девојче, и рекоа месеците. Арни смеве малку да одмориме. Туку ти што бараш во ниедно време на чешмава? Зар не ти ја страв сама низ шумата? Еј, чичковци, тетко, страв, не страв, тоа е. Макејата ме пушти да одам по вода. А јас, како што ми има кажано татко ми, морам да ја слушам во се и да ја почитувам. Им одговори девојчето. Месеците се погледнаа меѓу себе. Баба Марта проговори. Туку слушај, девојче, сакам нешто да те прашам. Можеш ли да ми кажеш кои месеци во годината се поубави, а кои полоши? Златна бабичке, рече девојчето. Мене сите месеци во годината ми се убави, кој од кој поубав. За мене нема ниту еден лош месец. Тогаш оди со здравие, девојче, и рекоа месеците. И биди благословена за твоите преубави зборови. Од сега, со секој збор што ќе го изговориш, по еден златник да ти излегува од устата. Девојчето ги поздрави, си налеа вода во стомните и си појде дома. Кога стигна, тропна на вратата, а макејата излезе да отвори. Кога виде дека девојчето се врати здраво и живо, со полни стомни, ќе пукнеше од мака. Но немаше што да направи, па ја отвори вратата и ја пушти да влезе. Неколку пати ја праша нешто, а девојчето колку пати прозборе, толку златници од устата излегоа. Само паѓаа златници, а девојчето се наведнуваше и ги собираше од подот. Макејата не можеше да поверува на очите. Наместо да се изгуби во шумата, паштерката се врати жива и здрава, па уште и златници вади од уста. На зависта и злобата на лошата макеја им немаше крај. Кој те магепса вака никаквице? И рече, па вадиш златници од уста? Кажи ми, или тешко тебе? А девојчето се исплаши од овие зборови, па седна и се и раскажа на макејата.
Ги сретнав 12 месеци како седат крај чешмата. Поразговарав со нив, а тие на заминување ме благословија. Следната вечер, завидливата маќа ја пушти ќерка си со стомните да оди и да налее вода. Се надеваше дека и таа ќе ги сретне месеците, па да ја благослова да вади златници од устата и ги даде стомните и ја испрати со следниве зборови. Ајде, ќерко, оди до чешмата во шумата да налееш вода и да те благословат месеците, па да вадиш и ти златници од устата, како она никаквица, сестра ти. Отиде девојката кај чешмата и навистина месеците си седеа под дрвото исто како и од претходниот пат. Девојката се поздрави со нив, а месеците ја прашаа: "Девојко, да те прашаме нешто, да ни кажеш, кои месеци во годината се подобри, а кои полоши?" А девојката се помисли малку, па им одговори: "Зар вие не знаете кои се подобри, а кои полоши, па мене ме прашувате? И малите деца знаат кои месеци се подобри. Се знае дека јануари и февруари се најлоши. Марта е смуртена со 300 ума, па и таа не е подобра. А другите, кој како, некои се арни, некои не се." Вака им рече на месеците невоспитаната и разгалена девојка. А месеците и вратија со следниве зборови: "Да си благословена, девојко, за зборовите што ни ги кажа, па од сега за секој збор што ќе го изговориш, по едно змиче од устата да ти излегува." Девојката се исплаши, па побрза да наполни вода и да си замине дома. Кога пристигна, влезе низ вратата и само што проговори, од устата излезе едно змиче. "Леле, ќерко," вресна маќејата, "зошто вадиш змичење од устата? Зошто не вадиш златници како сестра ти? Што се случи? Што е ова несреќа што не снајде?" А кога се врати од пат, таткото на девојчето разбра се и веднаш ги избрка од дома лошата маќа и незината безобразна ќерка. Си ја гушна и си ја бакна ќерка си и заплака. Но во секое зло, добро. Од златниците што паѓаа од устата на девојчето, со секој збор, куќата набргу се наполни со злато.